ако сака да провери положително ведомство, затоа што има мешање на двата разговори, резултатите нема да се точни. Ако ви интересира некој, може тука да влезете да видите. Исто така се користи да се провери шигеро на сливите, на фишките, на јабуките, на сите зеленчуци, на сите овочки. Се може да ти. Пред вербата на вишната, значи задолжително стручно лице проверува колко е шегер, вишна, треша, да се знае дека и веќе е созрено, положено и да треба да се верува. Има прашање? Нема. Благодариме што ме посетите.